Денеска во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во Кочани се одржа работилница на која пред вработените во основните, средните училишта и градинките им беше презентирана најновата технологија eTwinning платформа која ќе се користи во образовниот процес. За денешната работилница и за нејзините придобивки еве што изјави Мила Протогер Настасова. Денеска сме овдека за да га презентираме eTwinning платформата, која што претставува една платформа наменета за основни училишта, средни училишта, градинки и можност која што имаат, им нуди можност на сите овие да се вмрежуваат со други училишта од европски земји, значи. Овдека е и eTwinning амбасадорката Весна Кушевска, која што ќе им ги презентира, значи, покрај тоа што ние ќе дадеме еден краток вовед на тоа што претставува eTwinning, нашата eTwinning амбасадорка ќе покаже таа лично што има сработено во eTwinning платформата на другите наставници, се со цел, нели, да ги натера да ги мотивира да се приклучат во eTwinning-от и да ги искористат и другите наставници од основни, средни училишта и така натаму. Придобивките се, има можност за професионален развој, односно има онлајн семинари, настани за учење и така натаму, кои што се бесплатни. Обично тоа се настани кои што се одржуваат во попладневните часови, наставникот си се приклучува, му треба компјутер, слушалки, си го следи настанот и за тоа се добива сертификати. Учениците од гимназијата кои што учествуваат во оваа платформа ги истакнаа придобивките од денешната презентација и што таа значи за нивното понатамошно образување. Како и сите проекти во кои што оваа година ние учениците од гимназијата земавме активно учество, еден од проектите е и eTwinning платформата, која што во нашиот живот претставува еден голем плус со кој што не би можеле да се стекнеме во нашето формално образование. Ние имаме и одредени придобивки со кои што би ни помогнале во делот на животот, а не би можеле да ги најдеме во образованието. На пример, разменуваме информации со помош на eTwinning, со чија помош и контактираме, односно се допишуваме со другарчиња кои се наоѓаат на различна територија, потоа и разменуваме различни информации, се дружиме, контактираме, а ги усовршуваме и нашите вештини за зборување на англискиот јазик. Потоа ние објаснуваме за нашата држава, кои се нашите традиционални јадења, некои обележја за нашиот град. На денешната презентација присуствуваа претставници од сите основни и средни училишта кои ќе бидат дел од најновата eTwinning платформа, а истата е дел од проектот Erasmus Plus.